Со зголемен интензитет продолжува доградбата и адаптацијата на новата болница во Кичево на вкупна површина од над 6500 метри квадратни. Новата болница ќе биде опремена со најсовремена апаратура. Повеќе на оваа тема мојот колега Бранислав Стојановски. Доктор Еристевски, после 20 и повеќе години, владата на Република Македонија преку Министерството за здравство одлучи да ја догради и да ја адаптира новата болница во Кичево. Да, најпрво благодарам за поканата да бидам гостин на телевизија Нова и сакам да упатам поздрави до сите гледачи на телевизија Нова и до целото студио на вашата телевизија. Моментално се најдуваме пред објектот кој што е наметнет за општа болница, објект кој што е започнат негде 90-тите години, меѓутоа од најразлични причини во различни периоди се градел, меѓутоа и се прекинувало со таа градба, бидејќи често се случувало да нема финансиски услови, а во еден временски период и заради концепцијското несогласување со новите реформи во здравството, овој објект не ги исполнувал условите да биде ниту болница, ниту поликлиника и беше оставен долго време на забот на времето и долго време оставен на собирачите на метали и најразлични други предмети. Меѓутоа, благодарение на владата на Република Македонија, благодарение на Министерството за здравство и проектната единица во Министерството за здравство, денес овој објект, како што гледате, е во една интензивна градба. Објектот е негде со целосно корисна површина над 6500 метри квадратни, од кои што 4700-800 метри квадратни се од постоечкиот објект и над 1500 метри доградба, што значи доаѓа негде околу 6500 метри квадратни. Во тој простор ќе биде сместена ЈЗУ општа болница Кичево со 4 оделенија кои што ќе бидат носечки на здравствената дејност, тоа се интерно оделение, гинеколошко-акушерско оделение, детско оделение и хируршко оделение со пододеленија урологија и ортопедија. Во конципирањето на болницава се имаше разбирање пред се од страна на Министерството за здравство и стручните служби и од проектната единица за да се направи една точна проценка за обемот и видот на здравствените услуги кои што ќе ги пружа оваа болница и според нив да биде димензионирана и конципирана болницата. И денес веќе се градат и 2 операциони сали, се подготвуваат 2 родилни сали, се подготвуваат сали за ендоскопија, сали за цистоскопија, што со еден збор значи се она што денеска е тренд во модерното здравство и токму оваа болница се гради по еден најсовремен тип, затоа што над 60 до 70% од болничките сместувања, од болничките соби ќе бидат еднокреветни и двокреветни соби. Секоја соба ќе биде со засебен санитарен јазол, со засебно ВЦ, со посебни влезови, со посебни услови за нега и пристап до секој болен пациент заради потребите од голем простор од приоѓање до пациентите. Потоа во секоја соба, како болничка, така и работна просторија, ќе има обезбедено доводна централен кислород, ќе има обезбедено она што денеска е најнормално и интернет, бидејќи во секоја работна просторија денес се што се работи се евидентира електронски. Во болницата ќе бидат сместени сите останати специјалистички и субспецијалистички служби и сите сервисни услуги, вклучително рентген, лабораторија и така натаму. Во моментов градбата е во фаза завршна, градежните работи се при крај. Завршено е со поставувањето на довод, на одвод, поставувањето на парно грење е во најголем дел завршено, остануваат уште неколку единици кои што треба да се оспособат со прием за парно грење, а во почеток е поставувањето на скелиња со кои што треба да се изработи и фасадата, така да очекуваме во најскоро време оваа болница да биде спремна за работа, затоа што навистина во Кичево е многу лоша состојбата со постоечките објекти во кои што функционираме, така да очите на сите наши граѓани,
а и на сите вработени се вперени во оваа болница, затоа што сите очекуваме и ние вработените, но и граѓаните пружање на здравствени услуги во овој регион во едни попристојни и понормални услови. Регионот во кој што општата болница Кичево пружа здравствена заштита е пред се географски центар на Западна Македонија, сообраќаен центар, така да многу се чести повреди сообраќајки кај луѓе, патници и така натаму. Меѓутоа е и центар на еден поголем и поширок регион. Оваа болница пружа здравствени услуги на општините кои што денеска се споија во моментов со Кичево, тука се општините, поранешните општини Зајас, Осломе и друго, Ранешница, меѓутоа во овој регион за како корисници на здравствени услуги се и пациентите од општина Пласница и од општина Македонски Брод, така да опфатот е негде над 60.000 жители, што сепак е бројка која што е значителна и за која што треба посериозно да се работи. За да се организира една здравствена дејност, основни се три фундаменти. Основно е ова што денес го гледаме пред нас, тоа е просторните услови во кои што ќе се пружа здравствената заштита, но уште поважен ресурс или фундамент на здравството и човечките ресурси, пред се специјалистичките здравствени услуги кои што треба се пружаат во болницата. Така, токму тоа и наредно би ве прашал, докторе, бидејќи самите кажавте дека услугата што ќе ја нуди новата болница во Кичево ќе опфати некаде над 60.000 жители, што сигурно дека бара и по бројност повеќе кадри, меѓутоа и многу стручни кадри. Еве, може да ни кажете во продолжение до каде е состојбата со тие активности, значи дали веќе од постоечките кадри во болницата има на специјализација, дали ќе има нови вработувања? Па така, во право сте, ние паралелно ги тераме двете работи, размислуваме за можностите кои што треба да ги имаат нашите новодојдени доктори, бидејќи во моментов имаме 16 доктори кои што се на специјализација од струки и специјалности кои што се во моментов најнеопходни за да се заменат оние кадри кои што по најразличен основ ја напуштиле болницата, дали по основ на пензионирање, дали во приватен сектор заминале или на било кој начин, на нивно место за да се надополнат постоечките специјалисти кои што на некој начин во моментов ги немаме, меѓутоа и за развој и воведување на нови технологии. Секако дека воведувањето на нови технологии најзначен фактор е човечкиот фактор, пред се амбициите и желбата за работа се во младите луѓе и токму очекувам дека новите специјалисти и младите доктори ќе бидат тие кои што ќе почнат еден нов процес на воведување на нови знаења, на нови вештини во медицината. Ние секојдневно и сегашните доктори специјалисти сме во тренд и со она што се случува на планот на развој на здравството, постојано наши доктори ги посетуваат останатите развиени центри во околината, во Турција, во Бугарија, во Словенија, во Србија. Голем број на наши доктори представиле, меѓутоа овие доктори кои што сега треба се вратат од специјализација, тие се основната сила која што ќе го понесе развојот на здравството во Кичево. Во моментов 20 доктори веќе се вратени, еден специјалист по урологија, сега за неколку денови доаѓа и специјалист по интерна медицина и со останатите доктори, така да мислам дека ќе имаме еден многу добар тим, една комбинација од млади доктори и искусни доктори, така да мислам дека со тоа надополнување ќе пружиме успешна здравствена заштита за нашите граѓани. По секој случај за успешно работење на новата болница во Кичево, неопходно ќе биде и осовременување на самата опрема. Сведоци сме дека последниот период Министерството за здравство и тоа како спроведувајќи ги реформите во многу допринесе за осовременување на таа апаратура која што е потребна во сите здравствени објекти низ Републиката. Еве да ни кажете со каква апаратура ќе располага новата болница во Кичево? Токму така. Ние секојдневно сме во комуникација со Министерството за здравство и сите оние програми и проекти кои што ги презема Министерството се вклопуваме и постојано спремаме спецификации на опрема која што ќе биде неопходна за во иднина за да
во новиот објект, а и во овие постоечки објекти ни е неопходна. Најважно од се, како најголем приоритет е обезбедување на преглед на пациенти со компјутеризирана томографија, опремата за двете операциони сали, апарати за анестезија, ехо апарати, нови рентген апарати, така да голем е бројот на опремата и апаратурата која што ќе биде внесена и ставена во функција во новата болница. Исто така со паралелна едукација, доедукација, оспособување на докторите, запознавање со новите методи, а исто така и со помош на колегите од околните болници. Ние и ден денеска имаме соработка со колегите од Клиничката болница од Битола, од Општата болница од Прилеп, со колегите од Охридската општа болница, така да доаѓаат колеги за работи кои што ние не можеме дали временски да покриеме, дали не можеме да формираме тим за некоја операција или за некоја интервенција. Наидуваме на подршка со нивна помош, голем дел од интервенциите ги убавуваме и ден денес, иако во многу сложени, во многу потешки услови, меѓутоа тоа е на некој начин една кондициона подготовка за она што ќе следи во новата болница. Така, докторе, кажавте дека во рамките на овој нов објект ќе биде преселена, така кажано, постоечката општа болница која што во моментов нели работи под така полоши просторни услови. Што ќе биде со здравствениот дом, бидејќи знаеме дека медицинскиот центар од Кичево ги опфаќа и јавната здравствена установа општа болница, меѓутоа и здравствениот дом. Дали здравствениот дом ќе биде во исто така во овој нов дел или можеби ќе остане во тие стари објекти кои што се сега тука во медицинскиот центар? Па видите, здравствениот дом веќе си спрема своји планови за развој и подготовка за адаптирање на ново настанатата ситуација. Со сместувањето на персоналот, на ресурсите од болницата во новите простори, остануваат голем дел од простори кои што се сепак квалитетни и дел од нив се и подоцна градени, така да ќе бидат добре дојдени за здравствениот дом, за да и од тој аспект пред се здравствениот дом функционира заради обезбедување на превентивните програми за вакцинации, за брзата помош се во надлежност на здравствениот дом и останати други функции кои што сигурно ќе бидат полесно да се обуваат во просториите кои што ние ќе ги отстапиме и со мала адаптација и припрема сигурно ќе се сместа тука цел здравствен дом со сите ресурси кои што ги има, така да и тие порелаксирано и посоодветно ќе може да се ги извршуваат своите функции. Така, споменавте, докторе, дека самата изградба на болницата и низиното пуштање во функција ќе го олесни и оној пристап на пациентите тука до новата болница. Кажавме дека Кичево е еден центар каде што поминуваат граѓани од другите градови, значи тука не е магистралниот пат кон Скопје, потоа кон Охрид, кон Битола, кон Прилеп и така натаму, значи една крстосница, можеме слободно да кажеме, низ Македонија. Што вие би мислите, што тоа би значело и за самите граѓани на Кичево, меѓутоа и за сите оние кои што поминуваат низ Кичево? Бидејќи нели некогаш се случувало дури и за најобична повреда, можеби што можела и овде да се превенира или да се интервенира за неа, се препраќале на други центри во поблиските градови или можеби и до Скопје. Секако дека не само за граѓаните што се од Кичево, туку и за граѓаните кои што се транзит, затоа што тука минува транзит на една магистрала до многу важен и значаен туристички центар за Охрид. Ние сме на оддалеченост од 50-60 км до Охридскиот аеродром, така да голема е фреквенцијата на патници. Ние и ден денес и до сега сме имали често пати и поровдувања на патници, сме имале и патници кои што заради здравствени тегоби, заради инфаркти, заради мозочни страдања, заради повреди и најразлични ситуации кои што сме ги изгрижувале тука во нашата болница, меѓутоа сме ги изгрижувале онолку колку што сме имале можности за тоа. Меѓутоа, сега со новата болница, пред се со можностите за побрза диагностика, што
се постави соодветна диагноза, многу е полесно и да се припреми пациентот и ако треба се припреми за транспорт во некој поразвиен центар или на терцијарно ниво да се упати до Скопје, сепак многу е позначајно да се припреми, да се направи соодветна подготовка и да се транспортира до таков центар. Докторе, јас ви благодарам за сега за разговорот.